Во време кога зборовите за еднаквост се слушаат од сите страни, но делата изостануваат, вистинската борба за достоинствен живот на лицата со попреченост мора конечно да започне. Од 2019 година имаме измена на Законот за социјална заштита со дефинирана реформа за деинституционализација на лицата со попреченост. Локалните власти еве 6 години никако да го прочитат, разберат и спроведат овој закон. Родителите, старателите на лицата со попреченост нема да се вечно во можност да се грижат за своите најмали. Еден од тие родители сум и јас. Јас сум родител на лице со аутизам и активист за нивните права. Ние од Левица знаеме и можеме да го спроведеме законот и имаме решенија да изградиме мали групни домови согласно потребата на општина Гевгелија. Ние од Левица знаеме и можеме да воспоставиме континуирана услуга за викенд и попладневно згрижување за лицата со попреченост. Ние од Левица ќе го разбудиме Општинскиот совет за социјална заштита од удобниот четиригодишен сон и ќе ги измениме финансиските општински програми кои над 10 години само се препишуваат. Време е за промени. Време е за достоен живот на нашите најмили. Народот сега. Заокружи број 6.